Авиолинија Белград-Охрид од 5 јуни, потврдуваат од ТАВ. Охрид ќе биде воздушно поврзан со Белград четири пати во неделата, односно секој понеделник, среда, петок и сабота. Во недела ќе се одржат годинешните Парличеви беседи. На свеченоста ќе биде доделена повелбата за најдобра поема за 2022 година на лауреатот Зоран Анчевски. Националната установа Библиотека Григор Прличев со богата програма ќе го чествува патронот. И Основното училиште Григор Прличев се подготвува за чествување на делата на Прличев. Заврши реконструкцијата на електричната инсталација и санитарните јазли во Основното училиште Братство единство Лескајца. Времето утре сончево со мала облачност, температура до 6 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.